Од што ви е тешко земате воздух? Од лошот и од кукавичлук. За мене е стран тој концепт на надавање, на наметнување. Тоа е нели како зап, дали одма ќе го поприш кариесот или ќе го оставиш да потече па да боли. Е, синдромот да му цркне на комшијата козата е дел од фолклорот. Луѓето се качија на месечината и измисли интернет, а ние со козата на комшијата се бавиме. Па и Скопје не е кој знае колку големо место. И јас сум тажен и лут кога гледам како живееме. Почнувајќи од тоа како ни изгледаат фасадите на зградите. Јас сум миленичен на оваа влада, исто толку колку што бев и на претходната влада. Некој се уште смета дека тоа е врвното достигнување, да се прикажеш како жртва. Кажува дека ке на само лошите рецензии од мејнстрим холивудскиот печат ги пренесува нашиот печат. Тоа е чуден феномен и мислам дека е тоа феномен на новото време. Мислам дека ми е најдобар филм. Пулс со Ана Јовковска, емисија за ментална гимнастика. Среда, 20 часот.